Ученици, добре дојдовте во училница, видео наменето за учениците од второ оделение по предметот математика. Наставна содржина, собирање едноцифрени броеви до 20. Што ќе научиме од ова видео? Ќе научиме да собираме едноцифрени броеви до 20, применувајќи техниката дополнување до полна десетка. Например, 7 плюс 8. Доколку имате потешкотија во решавање на оваа задача, погледнете го ова видео. Се надевам ќе ви помогне. На почетокот да ги повториме паровите броеви, чиј избир е 10. Имаме една табела со 10 полиња, треба да ја пополнуваме соодветно со паровите чиј избир е 10. Па да започнеме. Сега во табелата се наоѓа една звездичка и пополнето е едно поле. Потребни се уште 9 нови звездички, за да се пополни целата табела. Записот би бил 1 плюс 9 е еднакво на 10. Доколку во табелата имаме 2 звездички, потребни ни се да додадеме уште 8, за да се сторат 10, па задачата би била 2 плюс 8 е еднакво на 10. Следни парови броеви чиј избир е 10 се: во табелата имаме 3 звездички, потребни се да додадеме уште 7. Кога ќе ги додадеме, добиваме збир 10. Задачата би била 3 плюс 7 е еднакво на 10. Следниот пример. Во табелата веќе се наоѓаат 4 црвени звездички. Со додавање на 6 жолти звездички, повторно добиваме збир од 10. Задачата би била 4 плюс 6 е еднакво на 10. Пар чиј избир е 10 е и следниот. 5 црвени звездички и уште 5 жолти звездички даваат вкупно 10. Записот би бил 5 плюс 5 е еднакво на 10. Тоа е исто како 5 прстиња на левата рака и 5 прстиња на десната рака вкупно даваат 10 прстиња на двете раце. Од претходните слайдови се потсетивме на паровите броеви чиј избир е 10 и представени во табела тие би изгледале вака. Но што ќе се случи доколку собироците си ги променат местата? Еве во овој случај имаме 1 плюс 9, знаеме како запис дека е еднакво на 10, но што ќе се случи ако 9 и 1 си ги променат местата? Дали нешто ќе се случи со нивниот збир? Не, тој ќе остане повторно 10. Во записот 2 плюс 8 е еднакво на 10, доколку 8 и 2 си ги променат местата, нивниот збир ќе остане непроменет и ќе биде повторно 10. Следниот запис 3 плюс 7, знаеме дека е 10, но ако си ги променат местата, збирот воопшто нема да се смени. И последниот запис 4 плюс 6, знаеме дека се 10, но ако си ги сменат и имаме нов запис 6 плюс 4, повторно збирот ќе остане непроменет. Ученици, научете ги овие парови чиј збир е 10. А понатака ќе видиме како тие ќе ни помогнат да собираме броеви до 20, овој пат прикажано со цртеж. Првата задача е 7 плюс 4. Ќе ја користиме повторно табелата во која што е пополнета со 7 црвени звездички. Забележувате, остануваат 3 полиња празни за да се формира полната десетка. Тие 3 полиња ќе ги пополниме со овие звездички што се надвор од табелата. Па ајде да го сториме тоа. Сега сме направиле полна десетка и записот би бил 7 плюс 3 е еднакво на 10. Што ќе се случи со оваа звездичка надвор? Па и таа ќе ја додадеме на полната десетка. Еве сега. И добиваме запис 10 плюс 1 е еднакво на 11. Од тука гледаме дека решение на нашата задача е бројот 11. 8 плюс 8. Во табелата овој пат се 8 звездички, а 2 полиња празни. За да ги пополниме, ќе додадеме 2 звездички што се надвор од табелата. Ја формираме полната десетка и записот би бил 8 плюс 2 е еднакво на 10. Овие преостанатите 6 ќе ги додадеме на полната десетка и добиваме запис 10 плюс 6 е еднакво на 16. Решение на нашата задача би бил бројот 16. 6 плюс 7. Во табелата веќе се пополнети 6 звездички, а од овие надвор, ајде да ја пополниме со уште 4.
Зошто? Затоа што записот беше 6 плюс 4 дека еднакво на 10. Полната десетка е формирана, но сега да ги додадеме и овие 3, и ќе се добие резултат 13. Па 13 е и одговор на нашата задача. Да видиме сега како паровите броеви, че избере 10, ќе ни помогнат да собираме броеви до 20, но овој пат на број на низа. Ајде да го сториме тоа. Задачата е 6 плюс 5, треба да откриеме колку е. Плюсот ни кажува дека е операција собирање, а тоа представено на низа би значило да се движиме нанапред со нашите чекори. Бројот 5 како втор собирок ни кажува за колку полиња да се поместиме нанапред. Но ајде прво да се прашаме, на 6 уште колку му недостигаат до полна десетка? Му недостигаат уште 4, па затоа бројот 5 ќе го разложиме на 4, ама за да бидат 5 ни фали уште 1. Така го разложуваме бројот 5 на своји два собирока, 4 и 1. Да го најдеме тоа сега на низата. 6 го пренаоѓаме на низата и првото предвижување се 4 чекори нанапред, за да стигнеме до бројот 10 како полна десетка. А потоа ни преостанува уште 1 чекор нанапред и стигнуваме до бројот 11. 11 е одговорот на нашата задача. Следниот пример, 8 плюс 6. Веднаш ќе се прашаме, на 8 уште колку му требаа до полна десетка? Уште 2, па затоа бројот 6 ќе го разложиме на 2, ама уште колку до 6 би се прашале, тоа е бројот 4, значи го разложуваме на своите два собирака 2 и 4 и потоа продолжуваме тоа да го представиме на низа. Го бараме бројот 8, 8 се придвижуваме 2 чекори нанапред, за да стигнеме до полната десетка, а потоа ни преостануваат уште 4 чекори нанапред, стигнуваме до бројот 14 и 14 е точниот одговор на задачата. Последниот пример имаме 7 плюс 9. Веднаш би ве прашала, на 7 уште колку му недостигаа до полна десетка? Уште 3. Па ајде тогаш 9 да го разложиме на 3, ама сега би ве прашала и уште колку до 9? Уште 6. Разложувањето е завршено. Ајде сега 7 да го најдеме на низата. Еве го 7, треба да се поместиме колку за почеток, 3 чекори нанапред, точно и стигнуваме до полната десетка. Ни преостануваат уште следните 6 чекори, бидејќи застанав на бројот 16, 16 е и одговор на оваа задача. Сега ќе ја примениме техниката, но без помагало овој пат. Да видиме како оди тоа. Ако имаме бројот 4, треба да го собереме со бројот 8 и да го најдеме нивниот збир. Тргнуваме со бројот 4. На 4, уште колку му недостигаат до полна десетка? Уште 6. Па ајде бројот 8 да го разложиме. Како? Ќе го разложиме на 6 и уште колку би се запрашале до 8? Уште 2. 8 го разложивме, сега да се вратиме во формирањето на полната десетка. 4 плюс 6, како пар, како збир, даваат 10. На полната десетка сега го додаваме бројот 2 и добиваме одговор 12. 12 е и точниот одговор за нашата задача. 5 плюс 9. Повторно се прашуваме на 5. Уште колку му недостигаат до полна десетка? Уште 5. Па ајде 9 да го разложиме. 9 го разложуваме на 5 и сега би ве прашала уште колку до 9? Уште 4. Сега е веќе лесно. На 5 го собирам со бројот 5, добивам збир 10, тоа е полна десетка, на полната десетка го додавам бројот 4, добивам збир 14. 14 е и точно одговор на нашата задача. 7 плюс 6. 7. Уште колку ве прашувам до полна десетка? Уште 3. Па ајде 6 да го разложиме на 3, но овој пат би ве прашала и уште колку до 6? И уште 3. Ајде да го направиме парот, че избире 10. 7 плюс 3 дава збир 10. 10 како полна десетка,
го додаваме 3 и добиваме решение 13. 13 е решението на нашата задача. Во продолжение ви подготвив задачи кои што ќе треба да ги решите самостојно и се надевам дека ова видео ви помогна за да го разберете собирањето до 20.